Благодариме, колегата Стечо Митревски ни беше тоа во живо од Битола. Од тема спорт одиме на тема музика. 18 декември е датумот кога во малата сала на Македонската филхармонија ќе се одржи божиќен концерт, на чиј репертоар се француски песни. Ќе учествуваат деца од најразлични земји од светот, меѓу кои и наши Македонци. Кога сме кај нашите деца, ќе ги видите, тие ни се тука веќе во студиото 3 на Македонската телевизија. Еден од главните, условно кажано, виновници за сето она што ќе може да го видите во Филхармонија е нашиот долгогодишен пријател, дел од оркестарот со години на Македонската филхармонија, Виктор Илиески. После долго време во Македонија наутро, добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и добре ве најдов. И еве, во оваа прилика сакам да ви го честитам и вашиот јубилеј. 60 години на Македонска радио телевизија и 80 години Македонско радио. Ви благодарам. И Филхармонијата се слави годинава исто така убав, нели, јубилеј, 80 години, така ни ова 2024 година на убави јубилеи. Божиќен концерт со специфичен репертоар. Од каде, ајде да почнеме, идејата за едно вакво божиќно изненадување и доживување? Идејата беше што, еве, француското школо кое што се наоѓа во Скопје, ЕФИС, ми даде можност и доверба да работам со децата кои што се, како што споменавте, од речиси целиот свет. Имаме деца од Америка, од Франција, Грција, Романија, се разбира и од Македонија и еве на еден убав начин да прославиме еден разновидност на програмата, каде што најголем дел ќе биде француска музика и се разбира тука нема да се изостави македонската. И тука е целата поента да сите деца интернационални пеат и француски, меѓутоа и македонски, така да еден микс на програма која што навистина е интересна и за прв пат, еве, во овој состав, за прв пат јас ќе настапам како нивни придружувач на пијаното во малата сала во Македонска филхармонија, секако и ги водам децата во школото како дополнителни активности. И до каде се подготовките? Знам дека работата со деца бара многу трпение, но и многу енергија. Да, навистина сите се прекрасни, има голем број таленти од нив. И еве, при крај сме со подготовките, денес имаме генерална проба во школото, во среда имаме утринска генерална проба и вечерта во 18 часот во Македонската филхармонија и се надевам дека овој концерт кој што е премиерен ќе стане и некоја традиција за следните години за овој настап. Што ќе може да се слушне околу репертоарот? Околу репертоарот избравме песни кои што се универзални во смисла на, има една група која што ги пее песните француски. Таа група е многу популарна и таа група едноставно е поддржана и од УНИЦЕФ, The Green Team се вика, која што буквално во моментот на ова време каде навистина се разговара за чиста животна средина, за заштита на животната средина, е поддржана од УНИЦЕФ, каде што се зборува да сме свесни, ние сите децата од целиот свет, да, и тоа ќе биде и песничката која што ќе ја изведат децата, сме свесни за значењето на чистата животна средина, за да не се загадува, се разбира, околината околу нас, и тоа е целата поента, да се даде една нишка, да децата од најмали нозе и да пратат една силна порака и тука во Македонија, се разбира, и секаде во светот, една силна порака да се зачува животната средина околу нас. Една од најубавите моменти, како причина поради која ве повикавме, меѓу другото, покрај убавината на концертот и репертоарот, е тоа што ќе може да го видат сите наши граѓани, односно поголем дел, се надевам, од оние кои што ќе пристигнат со време, бидејќи бесплатен е концертот. Точно така, влезот е бесплатен. Сега овој концерт го организираме во малата сала, ќе има, се разбира, родители од фамилиите од децата, меѓутоа, да, еве, кој ќе може меѓу првите да дојде и да присуствува, бидејќи ќе биде и ограничен, бидејќи малата сала брои 300 седишта и се надевам дека тие, еве, најзаинтересираните ќе имаат можност да на еден специфичен начин ги слушнат нашите млади таленти. Супер е концертот и како можност за едно вмрежување на младите, и едно мешање, вмрежување на културите. Се чувствува тоа на пробите? Се чувствува, да, нашите деца, Македонците ги пеат француските, Французите, па и Американците пеат и наша македонска песна и се чувствува меѓу нив таа мешавина македонско-франкофонска, која што, еве, моите деца го почувствуваа тоа во Белгија. Истото тоа на некој начин на енергија, атмосфера, позитивна атмосфера се пренесува и тука и, еве, сметам дека има голем број на заинтересирани да бидат дел од оваа програма и се радувам што, еве, за прв пат премиерно се изведува на овој начин со најразлични дечиња од целиот свет. Го очекуваме концертот и по завршувањето на истиот ќе сумираме впечатоци. Само да потсетиме уште еднаш во колку часот почнува? Во 18 часот на 18.12. Мала сала. Да. По концертот, така, по концертот продолжувате со вашите активности како дел од Македонската филхармонија, повторно свој на своето, што е особено драго. Дома си е дома. Мене ми мируваше моето работно место во оркестарот на Македонската филхармонија, каде што сум од 2000-та година. И еве, и ние со нашиот оркестар, како и вие, прославуваме еден голем јубилеј, 80 години од основањето, постоењето на големите дејци, уметници кои што ја формирале мојата институција и, еве, се радувам што на еден убав начин и во истата институција ќе организираме еден концерт. Ви благодариме за гостувањето. Шлагот, велат, го оставаме за крај. Така, јаготката на шлагот. Дечињата ни се подготвени, Виктор на позиција. Добро, фала ви. Да, да. Ајде сега ние малку да уживаме. При крај сме од емисијата. Ова ќе биде дел од она што ќе може да го слушнете на репертоарот на концертот за кој што зборувавме досега, 18 декември. Мала сала, Македонска филхармонија, божиќен концерт со најмилите и најубавите дечињата. Еве како ќе звучи. Maman m'a dit de faire attention. J'ai pas compris, mais j'ai monté le son. J'ai vu la terre mourir un petit feu. Tandis que mon père, on aurait pu faire mieux. J'ai pas compris, j'ai posé des questions. Dites-moi, les grands n'ont-ils pas de raison ? Ce serait dommage qu'on puisse plus vivre ici. On aime bien comme la terre est petite. Et ça danse, danse, danse dans ce monde, mais ça ne pense pas. Et ça danse, danse, danse dans la ronde, mais nos vieux ne pensent pas. Nous sommes les enfants du monde, nous sommes les enfants du monde. Et si nos parents se trompent, que vont-ils nous laisser dans ce monde ? Nous sommes les enfants du monde, nous sommes les enfants du monde. Et si nos parents se trompent, que vont-ils nous laisser dans ce monde ? Tonton m'a dit, je fais attention, mais tu devrais faire pareil, mon garçon. Dans quelque temps, ce sera déjà trop tard. On ne peut plus laisser ça au hasard. J'ai pris ma feuille et fait quelques brouillons avant de vous écrire cette chanson. La vérité sort de la bouche des enfants, des enfants, donnez-nous droit de devenir grands. Et ça danse, danse, danse dans ce monde, mais ça ne pense pas. Et ça danse, danse, danse dans la ronde, mais nos vieux ne pensent pas. Nous sommes les enfants du monde, nous sommes les enfants du monde. Et si nos parents se trompent, que sommes les enfants du monde. Et si nos parents se trompent, que vont-ils nous laisser dans ce monde ? Се брои ова? Се брои. Дојди да ги гушнеме. Ајде, ќе ги гушнеме, да. Ова мора, ова заслужува прегратка, не можеме да останеме рамнодушни. Ќе ни дојдете повторно, така? Може вака да се поздравиме? Сите? Охо, хо. Ние додека се гушкаме, мора да споменеме дека за сето она што го прават младите, за сите успеси кои што ги постигнуваат младите, мора да имаат добри лидери.